во следната емисија на Имат Немат ќе гледате. Ако одам во битола, а каде мојто либе? Дали чекаш стара мајчице? Кажи, кажи, облаче ле. Касни на работа. Ако ќе дојде време за плата, прв се бунит. Тетинов частит печено јагне, а ако сте вегетаријанци, ќе ви направат брокула, карфиол и други страшни работи. Сами ги имаме купено. Пошо дедо Димо, место да донеси овде мезето, оде кај баба Цана. Смејата и забавата е загарантирана. Пошо кај нас немој да немат, мој да имат снемано. Емисија Имат Немат.